Шалтерите на МВР во станиците за технички преглед на возилата од почетокот на месец април не издаваат налепници кои возачите беа обврзани да ги залепат во горниот десен агол на предното ветробранско стакло на возилото. Од МВР велат дека налепниците се укинати бидејќи со нив се дуплира обврската за докажување на регистрацијата, која се потврдува и со печатот во сообраќајната дозвола на возилото. Поради истрошените резерви на налепниците во одредени станици на технички преглед, со цел да се избегне селективното постапување, повлечени се преостанатите мали резерви на налепниците кои ги имало во некои станици за технички преглед. При дефинирањето на ваквиот став на Министерството за внатрешни работи се има предвид дека со печатот при регистрација на возилото се потврдува дека возилото е регистрирано, а налепницата е само надворешно видлив доказ за исполнување на законската обврска и своевидно нејзино дуплирање. Налепниците беа воведени како законска обврска со почетокот на 2014 година со цел да се намали бројот на нерегистрирани возила во сообраќајот, а според МВР издавање налепници за регистрација на возилата е фактор што незначително влијаел на процесот на регистрирани возила, а самата налепница претставува финансиско оптоварување на граѓаните со кое тие веќе имаат доказ во сообраќајната дозвола на регистрираното возило. За налепница сопствениците на возилата плаќаа дополнителни 60 денари при регистрација на возилото. Изминативе 5 години полицијата казнуваше и за незалепени налепници. Казната за незалепена налепница изнесуваше 500 евра, колку што изнесува казната и за нерегистрирано возило.